Владеачката СДСМ ќе поддржи интервенции во изборниот законик, но само со консензус на сите партии. Моделот за одржување избори треба да го дефинираат работни групи и експерти, вели премиерот Димитар Ковачевски, за барањето на ВМРО-ДПМНЕ и помалите политички партии за една изборна единица, намалување на прагот, а како најново и намалување на бројот на пратениците. Веднаш по поставувањето на тие прашања и други политички партии излегоа со свои барања, кои што се исто така во рамки на еден таков процес. А тоа само значи дека за такви барања треба да се седне да разговараат сите политички партии во однос на промените кои што значат уставни промени. А тоа е процес кој што нормално трае институционално во подолг временски период и за кој што е потребно да се отвори постапка која што потоа поминува низ филтри на различни институции во државата и нормално низ консултативен процес. Наместо 120, 90 пратеници, ВМРО-ДПМНЕ и преку конкретни бројки посочи на придобивките од оваа интервенција. Така би се заштедиле речиси 1 милион евра годишно, со што би можело да се набават 15 амбулантни и 10 противпожарни возила. Да предложиме еден концепт кој што цениме дека ако навистина дел од партиите во парламентот се искрени, би можело да го прифатат. Од друга страна, мислам дека граѓаните ќе го поздрават, а тоа е намалување на бројот на пратеници, бидејќи можеби 120 е преголем број, да биде, да речеме, 90 како словенечкиот модел и една изборна единица. ВМРО-ДПМНЕ почна да одржува средби со помалите политички партии. По средбата со претседателот на Демократски сојуз соопштија дека има разлики во ставовите, но се подготвени да најдат заедничко решение. И од ЛДП посочија дека се подготвени да разговараат. Во пакет со предлогот за измени во изборниот модел, опозицискиот лидер уште еднаш побара предвремени избори, бидејќи, како што вели, власта нема легитимитет и не може да се справи со економската, енергетската и здравствената криза. Премиерот Ковачевски пак уште еднаш го повтори ставот на СДСМ дека не е време за предвремени парламентарни избори.